Колега Аднан Незири, апсолутно се согласувам со сѐ што кажавте, излеговте, мислам, за да ме надополните. Најмногу секако ве боли тоа што земјоделците во Тетово се изиграни и таму се прави некој приоритет и селекција во доделување како на земјиште, така и на субвенции. Верувајте, а знаеме и сите дека тоа се прави низ целата Република Македонија. Добро е сега за јавноста само да споменам, додека јас и вие овде си реплицираме еден на друг, Собранието, замислете, пред Собранието, не пред владата, прес одржал министерот за земјоделие, шумарство и водостопанство. Па можеше слободно тука да дојде да слушне за што дебатираме и не да не повикува нас пратениците, да седне тука со раководството во Собрание и да им каже што е приоритет. Не се приоритет отварање на точки за тендери за фотоволтаици. Не се приоритет тоа. И кажува дека засејувал облаци против град. Да не засејал марихуана, се прашувам. Милиони евра годишно трошел за засејување на облаци против град. Па нека појде во Лозово да види каква катастрофа остави овој град, а не тука пред Собрание со обезбедување да држи прес. Нека